На 49 годишнината од смртта на легендарниот Никола Бадев, бардот на македонската народна песна, на скопските гробишта неговите ќерки затекнале грда клетка. Бистата на нивниот татко била украдена од постаментот на споменикот. Ние со сестра ми секоја година на тие помени, починувањето негово, упокојувањето и роденденот, одиме секогаш да му одадеме почит. И оваа година кога отидовме на 25 септември, се шокиравме од гледката, ја нема бистата. А бистата беше направена, тоа беше уметничко дело направено од Томе Серафимовски. И отидовме на гробиштата, во дирекцијата, пријавивме, не пратија у милиција, дадовме изјави и до ден денеска ништо не добивме. Оти они треба надомест да платат. А ова не е едина биста што исчезнала. Јас имам пријатели што ми кажаа дека многу бисти се исчезнати. Веројатно ги претопуваат. Бронзени се тие. И би сакала да си понесат одговорност. Сепак ние плаќаме, така ли, да го одржаваат земјиштето, гробовите. Што беше одговорот? Што ви посочија кога рековте дека бистата ја нема? Не ни посочија ништо од кога ја нема, ние од кај знаеме од кога ја нема. Овај, така податоци ни зема и не упатија така у милиција, ни земаа изјава и рекоа ќе не обавестат. И до ден денеска немаме ништо. А направија извештај се. Потоа не симнаа доле во една како штала им беше. Вика, има некои бисти што ги, овај, плениле од тие, некои фатиле два-тројца и две-три бисти плениле, кои што ги украле на лице место. И ги ставиле во таа шупата и отидовме со сестра ми, не однесоа. Не, само една биста беше, ама не беше на татко ми. Маро мари ке гиди, фидан бојлике, фидан бојлике гиди на дунавлинке. Маро мари. Од 1976-та физички Никола Бадев не е повеќе меѓу нас, но живее преку песната. Живее во сеќавањата на неговите современици. Живее во срцата на сите љубители на македонската народна песна. Со својот кадифен глас испеа безброј песни. Глас пребогат во нијансите, недостижен во вокалното вајање. Секоја песна испеана од него претставува бисер одронат од неговата благородна душа, што зборува за личност од која зрачеше топлина, благост и музикалност.